Целосно е завршен проектот за обнова на детската градинка Цветови во населбата Осми ноември во Штип. Реконструкцијата е со грант од јапонската амбасада од 55.000 евра. Делегација предводена од амбасадата денеска изврши увид од комплетно завршениот проект. Штип е резултат на плодната соработка помеѓу амбасадата на Република Јапонија, општина Штип и Центарот за развој на Источниот плански регион. Целта на овој проект беше да се подобри околината и квалитетот на живот и раст на најмладите граѓани на оваа општина, децата. Нашата поддршка е фокусирана на помагање на граѓаните да го подобрат нивниот квалитет на живеење. Ние, јапонскиот народ, сме многу среќни како пријатели на македонскиот народ за сите граѓани на Штип кои ќе имаат бенефит од овој проект. Во детската градинка Цветови се извршија повеќе значајни проекти, а со цел подобрување на условите на децата. Детската градинка Штипот да извршиме увид во завршената реконструкција во клонот Цветови во склоп на детската градинка Астиво. Амбасадата на Република Јапонија донираше средства во висина од 55.000 евра, кои што беа искористени за замена на прозорци, врати и систем за парно греење кој што беше стар и дотреен. Директорката на детската градинка Цветови најави дека реконструкцијата нема да застане овде. И сакам да истакнам и да ветам на нашите граѓани дека општината и градинката продолжуваат со подобрување на престојот на дечињата во градинките, со тоа што за оваа градинка е планирано до Нова година да се направи замена на оградата, а за следната година планираме и уредување на дворната површина. Преку програмата за мали грантови, Јапонија финансира проекти за реновирање и обезбедување опрема за повеќе од 70 училишта и 47 здравствени установи и обезбеди 31 возило за одржување и комунални возила за 49 општини.